ne bi zapravo tebe, zato se ja otim. Pa po prvom ti mi se ja nešto broj, a ne se prije. Sjedamo se. Транспортите се придружувани од милицијата. По двајца представници од Обштинска изборна комисија го предаваат изборниот материјал на секој од избирачките одбори. Се надеваме дека оваа работа успешно ќе помине. Мирно и демократски да биде се во ред и да тргне државата напред. Тоа ни е најважното. Се најубаво. Се најубаво, немаше друго. Се најубаво. Дека биде мирно и